Здраво, јас сум Сузан Акбелге. Го играм најстариот лик, бабата Миведет, во представата Пролет. Представата е една битова драма во турска верзија. Лесна по структура, но тешка по емоции. Мојот лик е тука ставен, впрочем, заради тој баланс да се задржи, нели, помеѓу комедијата и онаа трагедија што се случувала за време на прогонот. Така да, Миведет била, кога била млада, нели, била интелектуалка, како што мојата снаа објаснува дека таа на времето знаела многу работи, била многу паметна, но со текот на времето, нели, како што старе, ја фаќа деменција, ги заборава ликовите, ги заборава случките. И во оваа представа, нели, во представата, пошто се случува во таа една куќичка на Кајмакчалан, во сите ликови со кои што она комуницира, ги гледа сите оние нејзини сеќавања од минатото и ги буди. Тоа е нејзиниот сопруг, кој што не знае дали е жив или не, па го гледа во ликот на Илјас, го гледа некој нејзин пријател, во наводници, пријател, во младиот дечко и така да сеќавањата и одат и се враќаат, а додека другите ликови се занимаваат, нели, со онаа тешкотија што ја носи прогонот. Забавен беше и процесот, забавно и да се игра. Мојот лик дозволува многу да се забавувам, затоа што во деменција можете све да правите како еден актер. Така да ве чекаме, ве очекуваме да се забавуваме заедно.